baci raka na tatko i napravi metanija od tijeve kaj da si zaminuo. Nije li, bre, tatko, ne zboru, bre, tako rano je? Kako rano, bre, sinko? Ajde, ajde, ovo ti jebe, ušte malko vreme mi ostane. Kaži, tatko. Slušni me svega, čedo moje milo. Ja sumiram, ama sakam nešto da ti poraćam. Oti tebe te ostavam na mesto to moje. Ko će te vidat da rečat, čorbađijata umre, mnogo aran čovjek beše, a meve i sin mu je isti kako nego. I ušte nešto saka tatko ti porače. Da se čuvaš, sine, od loši luge. Oti loši od čovjek i jarno koga ti pravi, lošo ti misli. Podobro je arno na zmija da je napraviš od koliko na loš čovjek. Zmija da pameti i so arno ke ti vrati, a loši od so loš. Ete to imam da ti poračam, sine, predumiraj. Što preš dolu v ovis baso sati? Doj si ja ta zelka! Ženo, me slušaš li? Lele! Lele, mažu! Lele, mažu! Što, lele, kaš goriš ovi kaš... Kakva zelka? Da vidiš što vidov tamo dolu v ovisba. Što videva? Jedna žena. Kakva žena, mori ženo? Lele, mažu, čudna i strašna. Ajde, stanuvaj, stanuj, dođi da vidi me, dođi da je vidiš. Ajde, ostaj. Koja si, mori, ti ženo? Što baraš po obizbo tam? Ja ne sam žena. Ja sam carica. Na svijetu. Raneta su. Jedan čovjek me udri. So kamer. Ako sakaš, što reći me? Ako sakaš, ostaj me da umrem. Ko? Da je liječi me. Nije da je liječi me. Moram se mi stopati tebe. Dosta, moj ti. Dosta, ženo, kako da otepam? A mene tatko pred umiranjem mi reče, porno na zmija da im pomognam od kuku na loš čovjek i od toa ne begam. Lele, mažu, mažu mi igre si sa života te i denes kaj spasiš utre kaj te kasno sa petici i kaj ti umreš. Dosta, mori, dosta, ajde, begaj doka, tri se, begaj doka, ajde, to je moramo. Begaj. Nema me sega ti. Ja skaj pojdam dok je ekimot i kaj vidam što vidaš treba za tebe. Pomogli i nema da zažališ. Nego pravam ja soba, za da mi pomogliš ti mene poslije to, a? Samo kad treba da mi kažeš, kaj si udrena? Ovdje! Aha. Dobro, izdrži ti se ga. Ja skaj gledam da se vratam što pobrhu u tvoj život. Hajde. Ete, takva mi je работа тај химбаши. Кажи ми се, шо иляш да ја дадам, за да излечам? Оти да јарчиш парите ба дела на змија. Арчи на човек, па да те благословува цел век. А вака ба дела ти јарчиш. Арно ќе сториш, лошо ќе ти се врати. Ама чекај,
Ekim efendi sum dal zbor i od nego ne begam. Ajde, kaži, koliko parike čini da ti platam, daj mi guljaču ti da odam. Znam, ma vidi se, a za čina i neće čini, maka. Petsto. Iljada za te. Ajde, neka vidi, daj mi guljaču, ajde. Iljaču? A, iljaču? Ajde, vidi iljaču, kako ne, gdje vidi. Aha. Od ova nema da gleda? Ne. Dobro ne? Ne. Ego, Iljaču. Eve, Iljada. A, mame, imam i za tebe nešto ovo. E, ova je za tebe. O ti? Za glava. Pa mene glava ne me boli. Za parite. Kada te zaboli, zemi po dve na šest sati. Ama ne beri gajle, Ekim efendi, ja sparite ne išavam. Ako. Hajde, ostani mi su zdravi. I ti ostani mi su zdravi. More budala, momče. Hej. Eventi guljač. Oh. A svega kaj predam gore da ti donesam nešto za jadenje. Oh, kad ti se odužam. Ne treba, ja suma ne kupram za mene, tako vama ne, tatko mi ostavi. Oh, koski te da mu se blagosloveni ne tatko ti, što ću ostavil tako vama net. Ja treba dodam, a ako treba nešto ti samo trupni, ispiguj da su ti. More, i leki donese. Ako, ako, praviš što sakaš, samo mene ne mešaj me. I ne sakam da se mešaš. Tuka mešaj. Благодарам за се што направи. Јас сега сум здрава и ќе си одам.
Ти си знаеш. Ако си здрава, тогаш ли си създрави? Знай. Нема да зажалиш. Сова добро што го направи. Не барам ништо од тебе, ти реков. Јас ова го правам за себе, а не за тебе. И јас сова што ќе го направам, ќе го направам за себе. Добре. Што не е дово креветот? Чекай. Да не ти спаднало тебе, а? Ало ли, жена? Ве... Ова е бесценет камен. Од кај? Не е ова, не е... Да не ти спаднало тебе. Од кај, кај мене, мажу, јас тебе те прашав? Ама, чекай. Ама, не бе, не е моја, ја сва... Ја свакво нешто прв пат во живота гледам. Чекай, ај помисли да не, да не е твое. Не бре, мажот, кај кај мене бесценет камен. Чекай, чекай, да не... Да не е на татка, да не му испаднало, не му па... Па не стигна да ми каже, а? Ај, може да е. Само јас го исчистив креветот и ништо не најдов. Туку, знаеш што, оди продај го, да да се опариме, а? Пак ли најде, море, жена? Пак? Секој ден наоѓам по еден. Еј, мажу, мора да е ова некоја магија. Аман, море, жена, па кој ли ни ги остава овие бесценети камења? Слушај, мене се ми се моткан из умов дека она царицата на змиите ни ги остава. Со тоа сака да ни се заблагодариш и помогнавме, а? Ако може да влезе да не ја видиме? Абе, јас не знам, ама... Мислам дека ние немало што да се плашиме. Сигурно. Ние не ги крадеме, да. Можеме да си ги... да ги... да ги продадеме и да си ги јарчиме парите и да живееме, а? Не. А? Не, да ги чуваме. Да ги чуваме, а, велиш, да не ги продаваме. Да, да не ги продаваме. Може би со ниф еден ден ќе куртуриме. Глава ќе спасиме. Така, така. Пари колку за... Живеачка? Имаме, така. Значи, да не ги јачим, а? Имаш право. Така е. Некој чука. Аха. Додам да видам кој е. Оди. Ох! Амо ме. Амо ме, човек душ. Што ти е, бре? Седи. Олека. Седи. Што? Еле, луѓе, помагајте. Што е, бе? Што е, човеку? Ме пресетна рами. И? Ме испред те, па. Леле. Кошки ми. Кај те боли, кај? Чекай да видам. Па кај најдоа тебе да те... Зошто? Рами, што бе гработ како мевот ми го направија, сува слива ме направија. Помагајте, луѓе, ако Бога знае. Ма чекай се, како да... Кај најде кај нас да влези? Па како да му помогнам, жено, па не ли знаеш, татко Аманет ми остави пред умирање на лоши луѓе да не помагам. Не знам са дали е лош, дали е арен. Ајде, не зборувај така. Ти помогна на...
Та на човеков не сакаш да му помогнеш. Айде брзо, оди кај Етимов и баре Иљач. Чекај, мој жено, бе. Мерак што го праиш оварно. Така треба на човек да помогнеш, не на змија. Е? Ама, морам еким ефенди да помагам, ама, да знаеш, аманетот го кршам. Не знам човеков дали е арен или лош. Каков таков арен, лош човек е, не змија. Добро, ајде, дај ми го сега Иљачот и кажи ми колку треба да ти платам. Еве го Иљачот, го гледаш, да, не гото. Ајде, де. Сега, па полека. Ајде, дужди се го, ајде. А ти што мислиш? Екимската работа е туку така? Не. Не. Тури уште малку, да? Е, момче. Ете го. Тоа е тоа. За човек. 500 гроши. 500? 500? Еве, повели, еким ефенди, јас си реков, пари не жалам. Ама, бе, момче. Еве, имаш и троа појче. Лако, момче, убаво. Значи, ова е, а? Тоа е некој. Сега сум како нов кукурек. Многу ти благодарам, домаќине, за помошта, за лекувањето. Кога ќе ме нанесе пат, ќе дојдам и ќе ти платам. Не треба, пријателе, пари не треба да даваш. Ако некојаш пато те нанесе навака, ќе ми дојдеш на гости. Така да знаеш. Со здравје, домаќике. Со здравје. И нека ти е среќен патот. Ајде, ајде ќе те испратам до портала. А? Истина кога ти велам. За него слушна телалот, како викаш. Да, бе, јас така чув. Да. Викаше дека некој на царот му краде од азното. Да. И дека ќе му летне главата на ајдукот, овој што го краде, да. И ставил стражи на сите страни. А оној, што знае нешто повеќе за таа работа, богато ќе го награди. Да знаев нешто да кажам, па... Да се опарам. Ке се опариш. Ке се опариш. Кога ќе кажеш дека знаеш. Па кога ќе те праша од каде знаеш. Па кога ќе те стави и тебе на бесилка, ќе се опариш. Ке се попариш, боле, ке се попариш. Епа, зашто до сега ништо не реко цар, току сега кажува? И сега, оти не видел наеднаш. Како не видел? Па секој ден му снимувало еден по еден бесценет камен. Не наеднаш, току еден по еден. Ај, по еден. Ај, сега тури една по една. Да турам, да турам. Ај, да се да пием. Ој. Ај, тури. Ај, те на здраве. Ај, на здраве. После? Сулјо, да ти платам. Чекај, да. Чекај, не ли че ручаше, мајка? Не, не се брза. Ај, ти гледам, моја бед си правиш. Ама ете, готов сум. Душ, пач, не се брза. Ти...
остана јадењето. Му се брза на човекот. Че што ми го кажуваш, тешко да поверувам. Ма, со своји очи видов, честити царе. Со своји очи видов, не еднаш, не два пати. Отправо, мислев ми се причинува, ти бев претепан, бев изнемоштен. Но кога го слушнав разговорот во меаната, веднаш помислив дека е вистина. И вистина е. Слушај се ја, човече. Ти ќе останиш тука. А јас ќе пратам човек да го донесат ваму. Ако е вистина, богато ќе те наградам. Ама ако си лажел да знаеш за ова нешто, ќе те погубам. Не лажам, честити царе. Еле, не лажам. Не бегам од ништо. Еле, доведете го. Доведете го. Добро. Добро. Стража! Го слушна ли човекот што рече? Го слушнав, честити царе, вистината ја кажа. Ама ја знам и една друга вистина што ми ја кажа татко. Не те прашувам јас тебе ништо за татко ти. Ти судам да те обесат. А тебе, човече, богато ќе те наградам. Пред да ме судиш и да ме обесиш, може ли, честити царе, да ти кажам нешто? Ако ме чуеш, може би ќе ми простиш. Е, ајде те чујам. Да не речат, на правди Бога го обесија човекот. Вака, честити царе, татко ми пред умирање на смртната постела ми рече: слушни, синко, ја си не... Честити царе, гледам јас дека татко ми имал право кога ми рече дека поарно на змија арно да исторам отколку на лош човек. А јас за овега узнав дека и тој самиот е арамија и дека го раниле на арамилак. Го лечев, гледаш и самиот дека го излекував, го чував како свој, а тој дошол да ме кодоши кај тебе. Ме да ме праша прво како ми е мене, току се полако мил по наградата и ме предал. Јас, честити царе, сите камења ги чувам. Ниједен не сум продал, оти знае дека не се мој. И сега пред да ме обесиш, ке те молам да си ги земеш назад. За да не ја најде белја и жена ми. Као што гледаш, момче, јас убаво те ислушав и не ти влегов во зборо. Убаво што си го послушал ти татка,
си му го послушал зборот. И јас гледамо ти кабајат ти немаш, чунки змијата ги носела моите бесценети камења кај тебе. Камењата ќе ти остан, како награда што си го послушал зборо на својот татко. Ти, момче, сеја си слободно. И моиш слободно да си си воиш. Благодарам, чести царе, да ти се многу години. А, так. А ти ќе почекаш. Ама јас сакав само добрина да направам, чести ти царе. Ти не знаеш што е добрина, кога на доброто враќаш со лошотија. Стража!